Вардин, присутни се 11 советници, Советот го има потребното мнозинство полноважно да одлучува. Согласно член 39 од Законот за локална самоуправа на Република Македонија, јас викувам 36-та седница на Советот на Општина Могила. Пред да преминеме на дневниот ред, го ставам на усвојување записникот од 35-та седница на Советот на Општина Могила, одржана на ден 13.10.2023 година. Дали некој има забелешки? Добро, дополнително ќе биде доставен и ќе биде ставен на усвојување на наредната седница. Преминуваме на дневниот ред. Точка 1. Предлог одлука за усвојување на квартален извештај за извршување на буџетот на Општина Могила за извештајниот период за квартал 1.1.2023 до 30.9.2023 година. Точка 2. Предлог одлука за усвојување на измените и дополнувањата на буџетот на Општина Могила за 2023 година. Точка 3. Предлог план за програми за развој на Општина Могила за 2024 година. Точка 4. Предлог програма за зимско одржување на локални патишта и улици на територијата на Општина Могила за сезона 2023-2024 година. Точка број 5. Предлог одлука за формирање на комисија за унапредување на правата на пациентите во општината. Точка 6. Разгледување на барања. Дали некој бара изменување и дополнување на дневниот ред? Повелете. Советнички. Предлогот за советнички го ставам на гласање. Кој е за? Едногласно е усвоен. Вака изменет и дополнет дневен ред го ставам на гласање. Кој е за? Дневниот ред усвоен е едногласно. Преминуваме на точка 1. Предлог одлука за усвојување на квартален извештај за извршување на буџетот на Општина Могила за извештајниот период за квартал 1.1.2023 до 30.9.2023 година. Точките 1, 2 и 3 се разгледани од страна на Комисијата за финансии и истите се предлагаат за усвојување на денешната седница. Дали некој има прашање во врска со точка број 1? Доколку немаме, точката ја ставам на гласање. Кој е за? 7 гласа за, против, воздржан 4. Точка број 2. Предлог одлука за усвојување на измените и дополнувањата на буџетот на Општина Могила за 2023 година. Дали некој има прашања? Накратко, ако сакате, може само да во делот на измените. Значи да ве информирам дека во петокот имаме промена на списокот за регрес во училиштата и во тој ребаланс вие што го имате, има корекција во ставката за регрес во N1 образование. Од 1.100.000, како што беа предвидени, зголемена е ставката за 50.000 денари. Друго, значи, од ставките 4.2.3 и 4.2.4, 4.2.3 се тековни работи, како што се тонери, прехрамбени производи, 4.2.4 е тековно одржување, се одземени средствата од образование и се ставени на ставката 4.2.1, бидејќи во моментот на тие ставки нема потреба од средства, а на 4.2.1 моментално значи почнува грајната сезона, од неа се плаќаат гориво, комуналните услуги, грејање и така натаму. Благодарам. Точката ја ставам на гласање. Кој е за? 10 гласа за, против 11 гласа за. Точка број 3. Да, број. Точка број 3. Предлог план за програми за развој на Општина Могила за 2024 година. Дали имаме прашања? Доколку нема, точката ја ставаме на гласање. Кој е за? 7 гласа за, против, воздржан 4 гласа. Точка број 4. Предлог програма за зимско одржување на локални патишта и улици на територијата на Општина Могила за сезона 2023-2024 година. Председателката на Комисијата за комунални работи и сообраќај да ја образложи точката. Комисијата за комунални работи и сообраќај разгледа програмата, 2 гласа за, 1 воздржан. Имам и прашања. Велете?
патишта. Кај имаме автопат во општина Могила, општина Битола или во општина Новаци, или пак немаме, имаме, а ние не го знаеме автопатот кој. Сигурно така формата на брањето. Може би имате грешка, не знам. Во кој дел, кажемо, која страна, само да провериме? Обезбедени средства за реализација на програмата. Општината нема надлежност за одржување на автопати. Ма треба да ги изградите. 6 години чекате да ги изградите. На која страна е? 6 години автопатите нема надлежност, ви го кажа советничката. Општина Могила нема надлежност. Копи паст. Програмата се е програма. смешна, значи Од Многу не патиште Значи сигурно се подразбира претходно улиците, техничкиот дел како што е нагласен, еве јас не можам да го видам каде точно се работи. Зошто бајте купи паско претходното не беше добро? Дај да видиме. Не знам, може и пауза малку да дајме за да ја разгледаме. Не, че имаш да загрем, дај кажи каде. Која страна? Што се работи. Сигурно службите така е по закон. На третата страна, Добро. под број 3, обезбедени средства за реализација на програмата. Добро. Добро. Автопати, улици, ова. патишта, кој значи добро? Ама значи ова е од ставка. Не дека ќе ги одржуваат, вкупната ставка така се вика. Ставка да се вика така, технички. Контото што се книжи така, Да. Бети сега не е тука. Од ставка 424320, значи Таа е така се така вика заведена. ставката, да. И се надевам дека во наредни период изградите автопатите, уствари ќе нема време да изградите. Потикај што книжата ова ставка сегде во секој ВМРО ќе ги свака. Не, ова е ставка да добро технички се сели така, значи тоа е технички. Не е така. техничка грешка, вака Не е треба да грешка, се значи да. тоа е така гласи ставка. Колкава е количината на снабдена песок, ризла на Вавелин? Нема наведено, сега се планира, колку кој има потреба, толку Ама ќе се да, направи. са требаше да биде испланирана на 15, сега ни почнува зимската сезона. Значи, по потреба се и сол и песок, по потреба се набавуваат. Добро, а што опрема и механизација солта за чистење ризлата? А уште нешто не разбрав. Што опрема и механизација солта за чистење ризлата? Шо према? И механизација? Па ги имате овде наведено во опрема механизација. Сол и ризло. Па не знам може така механизација па. Дека пишува опрема, механизација и работна сила, сол. Па ова Ова е во едното е опрема, опрема, едното е Точно. механизација, едното е работна сила и во сите точки се тие се влезени. поделени. Добро, кои се физичките лица со кои општината има склучено договор? Вработените. Предминатата, да, вработените бидејќи имаме агенција која ги ангажира, јавното претпријатие, значи не општината. Јавното претпријатие е ова, е обврска на јавното претпријатие. Дека овде пише од секој населено место. Точно предминатата година имавме таков случај. Доколку има потреба. Да, од минатата година немавме таков случај. Ма не е окей, така. Дали имаме други прашања? Повелете. Предпоследната страна 4-2 улици во населени места. Добро. Вкупната километража е 22 километри, така? Добро. Па сега јас тука не гледам дека има улици за чистење во новоселани, колкава е километражата, дека нема за Црничани, колкава е за Моњо исто, дека за Путурус, ниту за Горно Чарлија и на 4-1, па ни се спомнува ни таму Горно Чарлија, а за Данок можеме да ги спомниме за куќите. Сега, ајде, остај го тоа Горно Чарлија, сега за Моњо. Се спомнува километража за низ селото.
Не. За Новоселани се спомнува километража за низ село? Не. Да. Значи од 22 останува тука 5 села каде што нема километража. Значи километража треба да се зголеми од 22 на повеќе и да ги опфатат и овие села. Во точка број 4.1, Во кај што 4.1. ги има сите села што ги наведивте. Кај се? Еве ги. Во точка број 4.1. Еве јас што. Погоре, другата. Немаме на страница, кај имаме на страница, кај имаме. Еве се 4.2. Ако нема страна, Тие 22. може би ја немат фотокопирано, ќе ја достават. Значи нова страна збор. 22 километри, значи треба да се поќе, не 22. И овие 5 села да влезат натре. Дали имаме други прашања? Доколку немаме точка број 4, ја ставам на гласање кој е за. 8 гласа за, против, воздржан 3. Точка број 3, предлог одлука за формирање на комисија за унапредување на правата на пациентите во општината. Председателот на комисијата за верификација. Комисијата се состана, ги предлага следните: Весна Јаневска, Весна Ристевска, Дијана Јаневска-Букалевска, Габриела Козаровска, Никола Велјановски, Снежана Пивковска, Христијан Кековски, Кире Мантевски, Злате Стојчевски. Дали имаме прашања или забелешки? Доколку не, точката ја ставам на гласање кој е за. 10 гласа за, против, воздржан 1. Преминуваме на разгледување на финансиските